После обновените серии 5 и 6 Гран Туризмо, БМВ го представи најконтроверзниот модел уште од времето на Крис Бенгл, серијата 4. Тој со концепт беше најавен на есенскиот салон на автомобилите во Франкфурт, кога со својата еволуција на естетиката предизвика многу остри реакции. Но германците останаа на своето и го пласираа со огромните бубрези. Тие толку се големи што го приковуваат погледот на нив, недозволувајќи му да ги забележи мускулесто обликуваните линии на каросеријата, какви што кај БМВ ретко гледаме. Посебно на задниот дел, каде тие се спојуваат во една спортски складна целина која наметнува почитување. Останува да се види како ќе реагираат купувачите на кои новата серија 4 ќе им биде достапна од октомври. А ним таа, освен статусен символ, ќе им донесе и задоволство во возењето, овозможено од палетата мотори избрана од серијата 3. Од неа се исфрлени најслабите и основната верзија на серијата 4 располага со 184 коњи извлечени од 2-литарски бензинец. Истиот агрегат е на располагање и со 258 коњски сили, а до појавувањето на М4 најсилен ќе биде шесцилиндричниот 3-литарски мотор со 374 коњи хибридно од 48-волтната технологија, засилен со уште 11. Слично распоредена е и дизелската понуда. Трите агрегати од 2 и 3 литри ќе потераат во галоп 190, 286 и 340 коњи. Сите модели стандардно се опремени со осумстепена автоматика, а дел од нив и со погон на сите тркала. Кај интериерот нема изненадувања, освен седиштата, тој изгледа како целосно превземен од серијата 3. Дополнителна разлика ќе створи опционалната дигитална инструмент табла од 12,3 инчи впарена со 10-инчен централен екран. Безбедносните системи се толку бројни што не ни можат да се набројат, со што треба да се оправда скоро за 10.000 евра повисоката цена од онаа на серијата 3.